градоначалниче, дојде зима, а ние уште немаме одлучено која фирма ќе набави сол за топење на снег. Под итно мораме тоа да го направиме, градоначалниче, бидејќи само што не заврнал снег. Леле, чутете, касниме оваа година. Ќе ве молам, распишете под итно тендер, нек се пријават повеќе фирми, па нека победи најдобриот. Ако ми дозволите, градоначалниче, јас како представник на опозицијата сакам да кажам дека ова е срам за вашата владеачка партија и воопшто за нашата општина. Во сабота, на 26 декември, не свикувате на воредна седница за да ни кажете дека немате обезбедено сол. Па зимата дојде, градоначалниче, срамота. Доста ме пати, градоначалник, ајде да не губиме време со конкурси, со огласи, со глупости. Стварно, нема потреба од конкурси. Ако распишеме конкурс, ќе има рокови, па ќе фатат празници, па после жалби ова, она, февруар ќе не фати, ќе не затрупа снег. Протестирам, протестирам. Значи, не може да се обезбеди сол без тендер. Тоа не е законски. Не оди таа така, не оди стварно, еве и опозицијата се буни. Нормално. Градоначалниче, не ли имавте вие фирма за сол? Имам. Па решен проблем. Па да. Нас ти треба сол, вие произведувате сол. Што чича мича готова прича? Протестирам. Ова е класичен пример за клиентелизам, непотизам. Ама ме па ти доста више, леле! Колешке советничке, вие сте максимално безобразна. Јас сум безобразна. А вие сте безобразна. Сакам нешто да кажам, вие ме прекинувате. И ова е, да ви кажам искрено, скандал. Кога ве тресе скандал вас од СДСМ, со Шилегов, кој што си плакал сам на себе, односно на својата адвокатска канцеларија за консултантски услуги од страна на град Скопје се парите, значи од граѓаните, вие тука сега во нашата општина правите нов скандал. Срам да ви е! Дај бе, престани да се нервираш бе, престани да се нервираш и престани нас да не нервираш, те молам! Абе, злуѓен сад, не иде сега, стварно не иде, мислам, Митре Градички, да му даје тендер на Митре Градички, што има фабрика за сол во општината, каде што Митре Градички, тоест ја, сум градоначалник. Градоначалниче, абе, да понудам едно решение. Поле? А да донесете вие сол, ние да пробаме, па тогаш да видиме што ќе правим. Може ли така? Па добро, или што... за тоа не бива? Што инсистирате, еве. Ало? Чирко, кај си? Разнесуваш сол по продавници, а? Добро, браво бе, Чирко. А на која локација си? У близина на општината? Па супер, ај дојди и донеси една тегла од таа нашата сол, сакаат советници ме да лижат. Ајде, фала ти срцка, ајде побргу. Супер. Протестирам. Значи, за овој скандал, јас ќе го информирам. Вашингтон, Брисел, антикорупцијска, ке... Дај бе! Што дај? Доста. Што? Досаден си бе! Досаден си! Ко прдеш у гаки си! А ти станам па да видиш ти прдеш у гаки. Прва лига е! До сега сме немале ваква. Браво бе, ќерка! Еве, сега да пробате. Ајде. Малку. Така. Повелете колешка. Така. Хвала. Вие не сте нормални бе. Ти лижале сол. Ау! Преубава е! Преубава! Сладка е како наполитанка. За мене 10 кила за дома ќе ми... И за мене, да ти кажа, ау, много добро. Вакво нешто немам пробано, бе, феноменална сол. Не, вие дефинитивно не сте нормални. Вака, ајде, го ставам предметот на гласање, кој е за фирмата на градоначалникот да го добија тендерот за сол за топење снег? Јас сум за. Еве, јас од двете раце гласам за. Јас сум за. Чек, протестирам. Значи, девојчето нема право да гласа, а јас сум против и сакам тоа да влезе во запис. Градоначалниче, значи со 3 гласа за и 1 против, констатирам дека вашата фирма го доби тендерот за сол и до вторник ќе ви бидат исплатени 180.000 евра. Ба, ќе частиш некој џип за нова година. Ај, Тео, вие и џип ќе купувале, абе, носе. Ајде бе, љубоморно опозициско човече, ајде, нека ти е честитот му веле, златната. Браво. Ајде тоа да додиме во салон. Ајде, ајде. Да си одберам. Еве, солта, лижете си вие! Ке се лижеме ние, колеги. Ке се лижеме, колеги, што добро е. Ва. Ва, мене ме топи, не па снега, бе.